Денеска се сретнав со пензионери од нашата општина. Работното искуство и искуството од живот што овие луѓе го имаат во себе е достојно за почит и треба секогаш да го имаме во предвид кога креираме програма и политика. Во разговорот со нив, најпрвин изрази задоволство од тоа што ВМРО-ДПМНЕ како партија го има направено за нив како пензионери. Пензиите кои со нашето досегашно работење беа покачени за 40% и повторно ќе бидат покачени, подобрувањето на здравствените услуги, социјалната заштита, бесплатен превоз на одредени денови во Републиката, отварање на центри за дневен престој и друго зборуваат за цврста определба на ВМРО-ДПМНЕ да се грижи за нашите пензионери. Конкретно од денешната средба добив за тоа доста предлози како да се организира и подобри животот на пензионерите на општина Струмица. Пензионерите предлагаат изградба на повеќе капацитети во нашата општина за дневен престој, за организиран живот и капацитети за нивно трајно сместување.